Фаталитето во Лас Вегас. Стотици демонстранти бараат дислокација на казината. Во судот се гледаа клучните снимки. Кире Георгиевски му ги задал најтешките удари на села. Димитров, главните разлики се уште остануваат. Коцијас на крајот од преговорите ќе прави забава. Електричен автобус во Скопје. 100 милиони денари за екоавтобус. Информативен магазин на ТВ21. Добро вечер. Протест во Тетово со барање за дислокација на казината. Стотици демонстранти побараа нивна дислокација и порачаа наместо казина на младите им се потребни нови работни места и фабрики. Градоначалничката на Тетово Теута Арифи бара локалната власт да има надлежност во издавањето на дозволите за локали за игри на среќа, нешто што во моментов е ексклузивно право на Министерството за финансии. Само во Тетово се регистрирани 63 локали кои се занимаваат со оваа дејност. Стотици демонстранти го кренаа гласот против отварањето на новото казино. Тие се против бидејќи е во непосредна близина на универзитетот, но и поради тоа што има многу казина во градот. Паси, не чов се ни казино, аш не афорси пред 300 метра. Не многу зоем, се ачевшкуват еден ком. Ај че до да бъде ни лојн казино. Летмер макина, летмер ветура, да лечкоја че кудон. Жителите што излегува на протест за ТВ21 ја изразија својата загриженост по ова прашање. Ренијен портан ждук, начелин казина маша, а ренијен портан гро, начелин фабрика не пун, не ве пун на дон. Пуштетет ндрохен, мафија политикен гелен њејта, клянен мафиозет че менаджојн ме кто казино гелен те њејтат, да пошојим се гјитмон бин те тјера, да акома ме порта ардур кече шкур шојим прафајцус те чеверис че дали на протеста, на вен че та згидин кат на манјур институционале, ати кој кеми вотуар та згидин. Се и прокет казино, ну киша дош, ме смам се ма мир тим билин крејн чутет, се советам ња че ма шта офор факултетите, але офор сај школаве од месме. Осе тим билин кејт, осе ја ветам ња. Ректорот на Тетовскиот универзитет рече дека игрите на среќа не треба да ги има во градот на студентите. До ти паркра протестот е тила, дерин функцат мерет маза. Кркојм га екзекутиви де легислативи, ќе тијен шум сериоз, паршкак се форма е хапјес институционеве тила, казинове де басторове, ошт ни девими шоќеристон, де шко на дом то вет генератаве треја, да веќе штети то. Градоначалничката на општина Тетово Теута Арифи вели дека општинскиот совет минатата недела донел одлука во предлог законот за игрите на среќа да пишува периметарот на казината да биде 100 метри оддалеченост од јавните објекти. На пропозим минтон, фактикиш не кркуем че 300 метра те е дистанца га школат, га чердет, објектет фетаре, објектет публике, де чендрате чутетеве. Градоначалничката на Тетово бара надлежностите за издавање лиценци на компаниите за игри на среќа да не бидат ексклузивно право само на Министерството за финансии, туку и на локалната власт. ТВ21 се обиде да стапи во контакт со собственици на казина во Тетово за да го искажат својот став, но тие одбија да разговараат со нас. Според официјалните податоци, во Македонија се регистрирани над 500 локали за игри на среќа, а само во Тетово се 63. Снимки на кои се гледа како лидерот на Аријанса за албанците Зиедин Села го удираат по главата додека тој е без свест, се гледа на денешното судење против 10 лица обвинети за обид за убиство за настаните поврзани со 27 април. Се работи за снимки обезбедени од собраниските камери. Иако повикани како сведоци, премиерот Зоран Заев и пратеникот од ВМРО ДПМН Владко Ѓорчев, тие денеска не дојдоа во судница. На повик на одбраната ќе сведочат на следното рочиште. Досега необјавени снимки од собраниските камери се гледаа во Скопскиот кривичен суд во случајот за убит за убиство на Зиедин Села. На нив се гледа како нисходниците обвинетите Кире Георгиевски и неговиот татко Цео, Стојан Павлески и Александар Јаневски Тушта, го носат Села кој е онесвестен и со крвво лице. Го ставаат во близина на лифтот и тогаш Кире Георгиевски со ногата силно го удира во главата. Се обидуваат да го застанат на нозе, но Села паѓа. Тогаш уште еден удар во горниот дел од телото му задава и обвинетиот Оливеро Шавковски. Веднаш потоа Села го влеча до излезот кој води кон собранискиот ресторан, а неколку минути подоцна доаѓаат докторки пошто и почнува акцијата за негово спасување. Можеше да се види
како брутално бил претепан и се извршени такви дела грозни према оштетениот зјадин села. Можевме да ги видиме действијата на речиси сите обвинети. Повторно се прегледаа и снимки од мобилни телефони од моментот кога ескалираа насилствата во пресцентарот. На една од нив се забележува како со даска некој замавнува кон села кој се наоѓа покрај останатите пратеници и тој паѓа. Се обидува да стане, но во тој момент Александар Јаневски тушта го извлекува од групата пратеници. Адвокатот на села очекува осудителна пресуда. Прикажаните снимки се споредуваат со изјавата што ја даде самиот оштетен тука и изјавите на сведоците, може да се заклучи дека обвинението е на место и ние чекаме потврда од судот на крај. На дел од останатите снимки кои беа пуштени се гледа целата атмосфера во собранието на 27 април и моментот кога влегоа специјалците и почнаа да ги потиснуваат насилниците. Но и додека го влечат сила низ сходниците, се слушаат пцовки и поградни зборови. Сите обвинети во овој случај на едно од претходните ручишта се изјаснија за невини. Надлежниот јавен обвинител од Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција донесе наредба за спроведување на истражна постапка за уште две лица македонски државјани инволвирани во предметот со случајот на штитеничката од Домот за деца 25 мај. По предлог на надлежен јавен обвинител од Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, судија на претходна постапка при Основниот суд Скопје 1 Скопје, на осумничените лица им одреди мерка притвор во трајање од 30 дена. На лицата им се става на товар дека сториле кривично дело трговија со дете за кое е предвидена казна затвор од најмалку 12 години. Осумничените, иако знаеле дека детето е жртва на трговија со луѓе, биле корисници на сексуални услуги и друг вид експлоатација од малолетно лице, велат од Основното јавно обвинителство. Главните пречки кои стојат на патот до решение за проблемот со името се уште не се отстранети, вели во изјава за медиумите шефот на македонската дипломатија по состанокот со грчкиот колега. Никола Димитров во Солун попладнево одржа средба со Никос Коцијас, на која тема на разговор биле и евентуални решенија прифатливи за едната или за другата страна. Запрашан дали е постигнат извесен напредок, грчкиот министер изјави да беше така, немаше да се појави на пресконференција, туку ќе се правеше забава. Промената на уставот и офатот на употребата остануваат главна разлика меѓу Македонија и Грција во процесот на преговори за името. Двајцата министри за надворешни работи Димитров и Коцијас попладнево во Солун го опипувале пулсот на двете страни, кои решенија или можности би биле прифатливи за едната или другата страна. Димитров меѓутоа вели дека за тие работи прво треба да се разговара дома и следната средба меѓу министрите да се искористи што е можно подобро. Знаете дека главната разлика што останата не е тајна, е тоа барање врзано со опфатот на употреба. Многу денови и многу ноќи двајцата имаме поминато за да ги разбереме грижите и чувствата на другата страна. Што е тоа што нам ни пречи, што е тоа што на Грција ни пречи. Шефот на грчката дипломатија прашан дали има напредок по спорните точки изјави дека доколку тоа се случило, немаше да биде на пресконференција, туку ќе правеше забава. Но до тогаш останува да се бараат решенија. Зборувавме за учебниците во нашата прекрасна земја, сосед кои содржат елементи на иредентизам. Димитров исто како и мојот албански колега ме праша дали треба да ги проучуваме и грчките учебници. Го признаваме правото да го направат истото со нашите учебници, не е страшно да ги прочитаат нашите учебници, но ние во нивните најдовме десетици страници, а тие кај нас две до три проблематични страници. Димитров и Коцијас разговараа на маргините на четворниот состанок меѓу шефовите на дипломатиите на Македонија, Грција, Албанија и Бугарија. Последен пат официјално во рамки на преговарачкиот процес, министрите се сретнаа на 25 април во Виена во придружба на медиаторот Метју Нимиц. Со уставна промена за да се обезбеди ерга омнес, Скопје нема да се вика Република Македонија, ќе се вика поинаку, вели лидерот на грчката опозицијска партија Нова демократија Кириакос Мицотакис. Во однос на тоа како би можело да се гарантира дека новото име би било и за внатрешна и за надворешна употреба.
Суставна промена може да се обезбеди ерга омнес со официјална промена на името на Скопје и за внатрешна и за надворешна употреба. Тоа ќе биде име што ќе се однесува и за внатрешноста и за надворешноста, вели Мицотакис во интервјуто за три солунски радиостаници. Председателот на Нова демократија уште еднаш го повтори неговиот став дека грчката влада разговорите за името ги отворила на погрешен начин, бидејќи требало да се отворат со една национална линија. А припадници на армијата на Република Македонија во состав од еден ешалон од 4-тиот механизиран пешадиски батальон во недела на 6 мај ќе учествуваат на парадата во Софија по повод денот на бугарските вооружени сили. Војниците на АРМ, кои веќе заминаа во соседна Бугарија, како што соопштија од генерал Штабот, од денеска заедно со своите бугарски колеги го вежбаат настапот на парадата. Министерката за одбрана на Македонија Радмила Шекеринска, која исто така престојува во Софија, се сретна со својот домакин, министерот Красимир Каракачанов. Тема на разговор биле прашања за соработка меѓу двете земји, како и престојниот самит на НАТО во Брисел и предизвиците што го очекуваат регионот. Во знак на добрите отношения и перспективите пред Македонија като член на бъдещ член на НАТО, ние во знак на добра воля, во знак на изпълнение на този договор, който беше подписан, между двете правителства ги поканихме и те откликнаха. Повеќе граѓански, политички и владини делегации положија цвеќе на гробот на Гоце Делчев, македонски револуционер, чии останки почиваат во дворот на Црквата Свети Спас во Скопје. Делчев е убиен пред 115 години во селото Баница како еден од организаторите на востанието за ослободување од Отоманската империја. Гоце Делчев се смета за символ на македонското револуционерно движење, еден од најистакнатите водичи и идеолози на македонската ослободителна борба од крајот на 19 и почетокот на 20 век. Неговите заложби и идеали се наша заедничка обврска да ја сочуваме татковината интегрирана во напредниот цивилизиран свет, се вели во сообштението од владата. Гоце Делчев се смета за историски национален херој и во соседна Бугарија. Покрај двата автобуси на газ кои се веќе во употреба во Скопје, од денеска циркулира уште едно еколошко возило, автобус кој работи на електрична енергија. Градските власти уверуваат дека ќе се намали загадувањето на воздухот во Скопје. За помалку загаден воздух, од денеска скопјани ќе се возат во нов екоавтобус на електрична енергија. Со тоа градот располага со вкупно 3 ековозила по промоцијата на двата автобуси кои работат на газ. Да имаше 30, вкупната заштеда на јавното сообраќајно предпријатие за гориво ќе изнесуваше 140.000 евра месечно или 1,3 милиони евра годишно, вели градоначалникот Петре Шилегов. Годинава предвидовме субвенција за набавка на екоавтобуси во висина од 100 милиони денари и за приватните превозници во висина од 20 милиони денари. Свесни сме дека со ова не се решава проблемот на загадувањето во Скопје во зимскиот период, но затоа работиме на тоа еден по еден да ги елиминираме причинителите на подолг и на среден рок. Електричниот автобус, произведен по најнова технологија, има минимална потрошувачка на енергија, а неговата најголема предност е што воопшто не испушта штетни гасови. За ваквите возила низ Македонија се веќе поставени станици за електронапојување. Во изминативе неколку месеци веќе изградивме неколку станици за полнење на електрични возила низ Скопје. Во наредните месеци ќе следуваат уште 5 станици за напојување на јавни места, избрани од град Скопје. До крајот на оваа година граѓаните ќе можат бесплатно да ги полнат своите електрични возила. Електроавтобусот во наредните 6 месеци ќе кружи на линијата број 15, од Ново Лисиче до Карпош 4, но градските власти признаваат дека со еден автобус на електропогон и два на газ нема да се реши проблемот на енормното загадување на воздухот во главниот град во зимските месеци, туку дека треба и натаму да се работи на тоа. Македонскиот пазар има потреба од професионални електротехничари, кадар кој недостига во земјава. За да ги мотивираат младите, училиштето Михајло Пупин во соработка со неколку домашни компании им ветуваат работа веднаш по завршувањето на трите години настава. Интересот на младите за средното електротехничко училиште од година во година се намалува. Пазарот се засети со дипломи од високо образование, посебно ми се чини во делот на општествените науки, а во овој дел што ние сега сакаме да го покриеме, постои огромен дефицит на кадри.
Недостигот од електротехнички кадра се чувствува на пазарот на трудот. Вршката мунгеса са кати профили на трегоне пунас, дјад витавета фундит, кеми баштирси на дјетјене персонавета дур прката професион. За да ги мотивира младите да се запишат во средно стручно училиште за електротехнички науки, раководството на училиштето Михајло Пупин побара поддршка од неколку компании, кои што им понудија на учениците пракса, потоа и вработување. Си пас проектит Низет, дери на Витин Думија Низет, до допонсој Низет Нзанас, прекатуран Нзанзве, таца тијам пјеса дю класаве та крюара вечма на школан Михајло Пупин, га штатори Витин Думија Штатнбет, Уметам да те понсои ред низетен за нас, да ця да те прена ин рок пред низет ми денараш. За следната учебна година, 6 домашни компании понудија обука за едните електротехничари. Вие бевте сведоци на подпишување на меморандум за соработка со 6 еминентни фирми, кои што го искажа своето задоволство да влезат во овој процес, да понудат практична обука за 80 ученици, да кажат дека 57 од нив ќе бидат вработени. Директорот на училиштето рече дека по завршувањето на тригодишното образование не мора да заврши образовниот процес. Учениците од Михајло Пупин може да продолжат и на факултет со стекнато теоретско и практично знаење. Македонија во недела ќе биде домаќин на над 10.000 учесници од 58 земји од регионот и Европа на Визер Скопски маратон. Ова е 14-то издание, а промотор на годинишниот маратон е светската шампионка Пола Редклиф. 14-то издание на Визер Скопски маратон ќе се одржи во недела, а на патеката долга 51 километар ќе трчаат атлетичари од 58 држави. Меѓу 10.000 надпреварувачи ќе учествува и светската шампионка Пола Редклиф. Веќе слушнав многу вави работи за Скопскиот маратон и како тој од година во година станува се помасовен и попопуларен. И дека многу луѓе ќе ги постигнат и остварат своите цели, кои што се ги зачртали и поставиле во недела на Скопскиот маратон. Според организаторите, наградниот фонд изнесува 17.600 евра, а сите победници во одредени дисциплини ќе добијат по 4.500 евра. Покачане за некои 700 до 800 евра, значи вкупно 17.600 евра. Првата награда во зависност од резултатот кој што ќе биде постигнат, може максимално да биде во маратонот 4.500 евра. Значи има одредени бонуси кои што треба да ги исполнат победниците за да добидат таа максимална награда. Трката се состои од маратон, полумаратон, штафета и трка на 5000 метри. Во недела сообраќајот во Скопје ќе биде ограничен поради маратонот, односно ќе бидат затворени неколку улици во централното градско подрачје. Дали Тетово е Лас Вегас? Стотици демонстранти бараат дислокација на казината. Во судот се гледаа клучните снимки. Кире Георгиевски му ги задал најтешките удари на села. Димитров, главните разлики се уште остануваат. Коцијас на крајот од преговорите ќе прави забава. Електричен автобус во Скопје. 100 милиони денари за екоавтобус. Информативен магазин, ви благодарам што бевте со нас и посакувам пријатна вечер.